Почитувани, пред точно една година, тогашниот министер за култура од редовите на СДС Ала Јозовски научи дека Чернодрински не е од Прилеп. Од тогаш СДС заборавија и на гордоста на Прилеп театарскиот фестивал Војдан Чернодрински. Денес треба да започне 53-тото издание, а за прв пат Прилеп не живее во ритамот на фестивалот. Без медиумска покриеност, слаба организацијска посветеност и никаква достапност за прилепчани, ќе мине овогодинешниот фестивал. И покрај клетлата во грлото, на секој влюбеник во театарските представи и штиците што живот значат, поради ваквиот понижувачки пристап од страна на централната и локалната власт, прилепчани се верна публика. Но горливоста на проблемот е поголема, со тоа што влезниците за представите од официјалната програма не се достапни за обичните граѓани. Бараме од организаторите и од Министерството за култура да им одговорат на прилепчани од каде да набават влезници за овие представи. Дали истите се привилегија само на одредени граѓани? Дали и за ова постојат списоци за резервации преку челниците на СДС? Дали ваков деградирачки однос кон театарската публика заслужува градот Прилеп? Понижени сме како град. Понижени сме како уметници и влюбеници во уметноста. Апелираме да не се уништуваат трајните вредности кои Прилеп ги негува со децении. За жал, Прилеп и прилепчани овој пат остануваат без да го почувствуваат мирисот на театарската магија. Ви благодарам.